Заев ќе застане зад четворица актуелни градоначалници од југоистокот на идните локални избори. Тој ги наброја општините од чии градоначалници бил лично задоволен како работат. Но рече дека сепак реакциите на народот ќе бидат пресудни, дали тие повторно ќе бидат кандидати на претстојните локални избори оваа есен. Станува збор за Анго Ангов од Дојран, Перо Костадинов од Валандово, Блашко Шапов од Богданци и Благој Илиев од Конче. Премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев денеска ги издвои овие градоначалници од регионот, заедно со уште десетмина други, но не конкретизираше дали тие се единствените зад кои би застанал. Прво, во делот на локалните избори, Социјалдемократскиот сојуз секогаш има постапка која што значи слушање на гласот на граѓаните. Сите оние кои што биле добри градоначалници, кои што граѓаните на кои што им служеле ќе ги потврдат нивните резултати, секако имаат најголеми шанси да бидат повторно кандидирани. Секаде каде што не се задоволни граѓаните од резултатите, секако се очекува да има нови кандидати. Така да, ние ќе излеземе со најдобрите можни кандидати. Лично јас имам свои ставови, многу често и ги кажувам во јавноста. Она што можам да кажам во моментот, еве, лично, како претседател на Социјалдемократскиот сојуз, ќе застанам зад неколку кандидати, заради тоа што имам и свој личен впечаток, која што не значи дека ќе биде и конечна одлука, заради тоа што имаме јасни статутарни определби како тоа се прави, но сум исклучително задоволен од градоначалникот на Валандово, на Богданци, на Дојран, на Демир Капија, на Конче, на Кочани, на Штип, новиот градоначалник со неговиот старт, на Старонагоричани, на Крушево, на Маврово Ростуше, Демир Капија, се надевам не ја испуштив, и сигурно има и други општини, но тоа е само мој личен став. Ова го кажувам за да ги охрабрам да продолжат успешно да работат, но и да испратам порака до сите други да си ги завршат своите програмски ветувања кои што им се дадени. Нормално, постапките траат и ќе почнат во Социјалдемократскиот сојуз некаде мај-јуни за делот на селекцијата на кандидатите и тогаш секако конечните одлуки ќе ги носат органите и телата на Социјалдемократскиот сојуз за оние кандидати кои што ќе бидат од СДСМ. На денешната пресконференција Заев рече дека на државата не и се потребни уште едни предвремени парламентарни избори. Затоа тие и нема да се случат. Според него, Македонија веќе помина неколку пати низ вонредни парламентарни избори и само изгуби од тоа.